Името го дадовме, ама дивоградбите не ги даваме. Добре дојдовте во преку Тасевски шоу. Македонио, тешки опинци те газат. И не само опинци, тука и наркодилери, криминалци, тендераши, педераши. И сега сите има да ги ставам преку Тасевски и така добро има да ги испердашам по газето вака. Фике, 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 фике. А пердашот почнува сега. А сега, против хипертензија, малку поезија за добра ноќ. Кој ќе паднеме од власт. Кој ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за нова година. Кој ќе паднеме од власт, месарот наместо телешко ќе ни спакува говецко. Кој ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Кој ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Кој ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жътата. Кој ќе паднеме од власт на регистрација, никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Кој ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не заборават, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме джандари, нема да имаме суди, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас, како кога бевме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат кој ќе паднеме од власт, ќе сакаат да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, панталоните, гачите, да ни се изживуваат силно, кој што се изживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде гъс преку глава. Ќе викаме, Кале, не давај, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, кој ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче машто јаде на крај стапот го јаде, така тоа бива, кога голем залет земаш, а кратка писта имаш. Кога ќе паднеме од власт, колку заебано ќе биде. Ајде сите на спиење и сонувајте Македонија онака како што ја замислувате. Борба, македонски народе, за света народна слобода, за песни Да се отвореше афера. Абе, каква афера, да се дојдеше само до сознание, шепот, навестување, сомнеш, дека некој на државната клиника во која било европска земја, дека некој било кој им давал на болните шекерна водичка во замена за цитостатици или нели некоја биолошка терапија најнова, најскапа за рак. Па досега таму ќе беа затворени десетица луѓе, почнувајќи од министри, директори, па до задната хигиеничарка, ако постои сомнеш дека и таа била вмешана. А би оној што наплаќа доле за паркинг ќе го уапсе, и него што го пропуштил возилото со ове лековите кога идало према граница, косовска граница. Но тоа е така во нормални земји, каде што се знае црвената линија, и каде што таа не сме да се преминува, па макар и по секоја цена, па макар по и лоби групи да притискаат, и подземје, надземје, политика, кура спалац, и сам Господ Бог да сака да се симнебе, не се пројаѓаат тие црвени линии. Едноставно, ќе пукнеше целата работа и ќе мораше да се разреши. Во оваа релативизирана северна козоебина на тачина, али секој криминал и загуба на човечки животи трае 3 дена и после, нели, нормално се формира комисија. Горат луѓе, комисија, никој не е крив. Гинат луѓе, нели, заради неисправни автобуси, комисија, никој не е крив. Пак горат луѓе, нели, во, не знам, разни варианти горат луѓе, пак комисија и пак никој не е крив.
Нема веќе ни луд јебос бунјенок. Сега е убио хатом и не хатом онај кој се прави луд, избунjenog и нормалnog и невиног. Додуша, работи само онаа предавничка на историска комисија од комисија. Таа си ја работи работата здраво, таа историската комисија, да. Македонија е во најхаотична и разрушена фаза откако помниме, ние што се уште сме живи, не баш здрави, затоа што сите сме психички одамна отидени. Не пукна психата, растурени сме, шизофренични. Системски државата и земјата ни е разурната до темел. Јасно ни е дека е разурната како со атомска бомба, но македонското секојдневие, она на кое се вадиме, кога зборуваме за тоа зошто си ја сакаме татковината, веќе не е за оправдување, затоа што е непрепознатливо. Да се подсетиме дека во рок од непол месец, како прво се пукаше во најголемиот трговски центар среде бел ден и не се најде виновникот, значи типот шета наоколу и може пак слободно да почне да пука кога сака повторно, нели? Дека носи маска, бе. Нема да може да знаат кој е, тоа е многу просто. А потоа дознаваме дека со години некој ми е заминувал терапијата на пациентите болни од рак, онаа скапата терапија што си ја плаќале, и истата ја препродавал на Косово. Косово? Секојаш Косово се јава тука. Да, модерна држава, демократија. И нема обвинет. Сите директори се на своите места, луѓето се умрени во тешки маки, ама нема обвинет. Оние од царина се фалат како фатиле овие шверц на филери, ботокси на граница, ама не спомнуваат за ова биолошкава терапија како им поминала низ прсти, тоест додека мижале веројатно преку граница за Косово. Потоа киднапираа и дете и го убија за време на најголемиот безбедносен настан во држава во последниве 30 години. Ова нема врска со секојдневната политика, но има врска со политичката вмешаност во сите случаи. Ова се опашки на катастрофални државни политики на неколку политички гарнитури. Ова е политички концепт на премолчување, одобрување, нечинење, прескокнување, протежирање, но и издружување заради заедничка корист, заради крвави нели пари. Ова е резултат на една долгогодишна неказнивост и заштитеност на поединци од страна на државата. Нели, заради нивна директна или индиректна корист, овие поединци актери во настаниве кои се директно или индиректно поврзани сега некогаш или секогаш се поврзани со политичарите и нивните функции. Ова не се случува без знаење, без учество, влијание или директна поврзаност на икс политичари низ историјата со патиштата на овие актери, патишта кои на многу места се пресртнувале, се соединувале, се раздвојувале, имале дефинитивно влијание и насочување на правецот и настаните до кои денес за наша голема жал се доаѓа. Овие настани, како и 99% од настаните во Македонија, се во врска со одредена политичка констелација и одредени политичари кои се во секоја скисната манџа на која бзди нашава држава. Во овие настани нема, а богами ни во ниеден настан во Македонија, нема злосторот користолюбие, злосторот страст или злосторот небрежност. Нема Пуаро, нема Агата Кристи, нема Шерлок Холмс. Овде е секако во српска Сирија, каде што се што се случува има класичен балкански вес ред крв, ред политика. Политичари ред неказнивост. Ова е страшно затоа што и од ова е метастазирана државата. Ова е ракот кој ги зафатил сите ткива. Ова значи дека народот не може да му верува на никого, затоа што на крајот на денот за секое злосторство стои некој политичар, вмешан е некој политичар, а веќе почна и директно да ги извршуваат, и тоа од најгнасен тип. Дали има лек? Лек. Ако и него не го прешврцувале во Косово, може и да има. Дали има лек за ракот ако ви го заменат лекот со шекерна водичка? Тогаш нема. Значи и Менгеле бил политичар. Бил член на Национал-социјалистичката партија на Хитлер. А може и не треба да се надеваме на лек. Барем не од позиција на тастатура. Тастатурата е под метастаза дефинитивно. Готово е, бе. Готово е. Собирајте си ги парталите и auf Wiedersehen.